Свети седум отроци, маченици во Ефес. Големо гонење на христијаните имало за време на царот Деки. Самиот цар дошел во градот Ефес и тука приредил бучно празнување во чест на мртвите идоли, но и грозен масакар на христијаните. Седум момчиња војници се воздржале од скверното жртвопринесување и усрдно му се молеле на едниот Бог да го спаси родот христијански. Тие биле синови на најугледните старешини во Ефес. Нивните имиња се Максимилијан, Јамвлих, Мартинијан, Јован, Диониси, Екса Кустодијан и Антонин. Кога и тие биле обвинети кај царот, побегнале на еден рид зад градот Ефес, наречен Охлон, и тука се скриле во некоја пештера. Кога царот го дознал тоа, наредил пештерата да се созида. Бог пак, по далекусежната промисла своја, им пуштил на момчињата еден чуден и долготраен сон. Царските дворијани Теодор и Руфин, тајни христијани, дале да се созида и едно ковчеже од бакар соловни плочки, на кои биле испишени имињата на овие момчиња и нивната маченичка смрт во времето на царот Деки. Од тогаш поминале преку 200 години. Во времето на царот Теодосиј помладиот, настанал голем спор околу воскресението на мртвите, бидејќи имало некои што се посомневале во воскресението. И царот Теодосиј бил во голема жалост поради тој спор меѓу верните. И се молел на Бога за на некој начин да им ја објави вистината на луѓето. Во тоа време на бура во црквата, овчарите на некој Адоли, кој го поседувал ридот Охлон, почнале да прават трло за овците и да земаат камен по камен од таа пештера. Тогаш момчињата се разбудиле од сонот, млади и здрави, какви што и заспале. И тоа чудо се разгласило на сите страни, та и самиот цар Теодоси дошел со голема придружба и со умиление разговара со нив. По една седмица тие повторно заспале во сон мртов, да го чекаат општото воскресение. Царот сакал да ги положи нивните тела во златни сандаци, но тие на сон му се јавиле и му рекле да ги стави на земја, какви што биле и легнати. Свештеномаченик Козма Рамноапостолен. Бил родум од Етиопија, од селото Мегадедрон, што значи големо дрво. Како момче отишел на Светагора, каде што во Филотејскиот манастир бил подстрижен за инок. Но гонет од секојдневната желба да го проповеда Евангелието на народот, тој отишел во Константинопол, каде што измолил за тоа благослов од патриархот Серафим. И ги обиколил сите подунавски краеви, проповедајќи го Евангелието, но најмногу се задржал во Албанија. Таму и пострадал од некој курт паша, кого евреите го раздразниле против Козма. Козма бил удавен од турците, па фрлен во река во 1779 година. Чудотворните мошти му почиваат во селото Колкоидас, во храмот на Светата Богородица, недалеко од градот Фиери. Пострадал за својот Господ во 65 година од својот земен живот. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.